Целосно, така? Прашај се ти, ќе ти одговорам, јас стигам на одговорници. Ама одговарате, ама не одговарате како што треба. Значи, ако стоите целосно зад извештајот, тоа што пише во извештајот и со тоа што го кажавте, не соодветствува. Значи, вака велите, за реката Драгот е суздаел и вие овде дојдовте да не просветлите, да ни кажете. Слушајте што пишите во извештајот. Исто така има големо отстапување кај приходите за чистење на реката Драгот и тоа од планираните 6 милиони денари остварени се 740 илјади денари. Што кажав јас различно од ова што пише во извештајот? Велите дека Нискоградба, од оваа говорница рековте, дека Нискоградба извршува канализацијата и зимското одржување каде што учествува на тендер. Во извештајот велите вака. Со измените на Законот за јавни набавки, изградбата на канализација во општина Битола изведува Нискоградба, исто така и реализацијата за зимско одржување на улиците и чистењето на реката Драгот е доделено на Нискоградба. Што кажав различно јас од тоа? А вие кажавте различно од ова што го пише во... Факт е дека сте планирале 6 милиони, сте реализирале 740 илјади денари. Нема ништо различно од тоа што сте го напишале вие овде, ако вие го пишевте или ако го видовте. Понатаму велите, не сте извршиле канализацијата, оти во касарната сте имале проблеми. Јас не знам какви проблеми имате или немате. Јас само кажав дека не ја извршивте канализација колку што сте планирале. 47 милиони сте планирале, сте извршиле 36 милиони денари. А пари има. Поставив прашање дали е проблем некадарноста, незнаењето и така натаму. Значи, ништо не кажав различно од тоа што е напишано овде бројки. И додека не погледнеме малце самокритични, ќе бидеме таму каде што сме. Значи, кога велите дека сте биле најуспешно претпријатие, не знам во каде, кој се споредувате во однос на зимската служба, прашајте ги граѓаните дали се задоволни. Јас мислам дека сите овде сме во интерес на граѓаните, треба да работиме во функција на тоа што го бараат граѓаните. Вие можете да велите до утре, ако сте самобеднисан, дека било најдобро. Меѓутоа, ако граѓаните велат дека не чини, не чини. Значи, зборувам како претпријатие. Можете да велите дека сте најдобри. Меѓутоа, граѓаните не плаќаат, граѓаните ве плаќаат и граѓаните кажуваат дали чини или не чини. Граѓаните за оваа зима рекоа дека Нискоградба не си ја заврши работата како што треба. Дали менаџирањето, организирањето било проблем, не навлегувам. Меѓутоа ви кажав, има морал, има доблест и се поднесува оставка за недоволно, нецелосно, неправилно и неадекватно извршување на задачите за кои што сте платени од битолчани. Благодарам.